Republic of China is some kind of miracle in this part of region. And we want to, like Republic of Macedonia, to be miracle in the region when we live in southern eastern of Europe, or better say in the Balkans. And because that, we decide, first of all, to promote some kind of confidence building between the people of each countries, and after that it was easier to sign all this agreement and possible agreement for collaboration. Odnosите со Тајван, со Република Кина, цртичка Тајван, беа воспоставени на 27. јануари 1999 година. Тоа беше чин длабоко свесно осмислен, врзан со економскиот развој на Република Македонија, бидејќи јас ги воспоставив, јас го потпишав комуникето за воспоставувањето на дипломатските односи во Тајван. Контроверзите беа во, може би, тајноста, нетранспарентноста, но некогаш дипломатијата и тајна, некогаш не мора да се викне прво, па да се скокне, ами некогаш треба да се скокне, па да се каже оп. Само во Тајпе имаше повеќе новинари. Денеска се пристигнав пред непон саат од патувањето во Република Кина или во нејзиниот главен град Тајпеј на островото Тајван. Сакам да ве известам дека за време на престојот таму потпишав заедничко соопштение со министерот за надворешни работи на таа земја, господинот Џејсон Ху, за воспоставување на дипломатски односи меѓу Република Македонија и Република Кина. Кога дојдовме ние 98 година, Македонија имаше една ваква ситуација. Тотална економска беда, никаква економска перспектива и она што морам да потсетам, тогаш Европа имаше став дека евроинтеграцијата на Балканот е запредна. Тогаш Западниот Балкан беше блокиран со евроатлантската интеграција. Проектот Тајван, ако може да го наречеме проект Тајван, беше врзан со економското преживување на Република Македонија. Мислам дека 98 на сите ни беше јасно дека Република Македонија е економски крајно ранлива, со изворедна висок степен на невработеност, практично сиромашка земја, без никакви инвестиции. Имаше една комплетна ситуација на безнадежност и безперспективност. И навистина таа приказна дека Тајван и помош од Тајван ни се гледаше како еден вентил кој може да го реши економскиот проблем на Република Македонија. Во заедничката изјава, тоа и сега сакам да го кажам, се предвидува една забрзана инвестициона активност која ќе биде во вредност од повеќе стотини милиони долари, американски се разбира. И ние не можеме, да не бидеме, не би рекол индиферентни, мораме да поаѓаме од пред се интересот на оваа земја и на интересот на граѓаните на оваа земја. А тоа е развој и само развој. Од кога и формално се на влада помина одлуката за воспоставувањето на дипломатските односи со Тајван, а една мала индискреција да ви кажам, таа одлука беше чекана да се врати премиерот Георгиевски од Америка.
така што кој знае да заклучува меѓународните односи во дипломатијата, штом се врати од Соединетите Американски држави, а таму се сретна и со председателот Клинтон и со државниот секретар Олбрайт, помина одлуката, така што замудриот доста му е, дека немало никакви пречки и проблеми од страна на Соединетите Американски држави во врска со воспоставувањето на дипломатските односи со Тајван. Овој дипломатски потек на Република Македонија Кина се налути. Реакции имаше од сите страни. Се разбира, ако Македонија воспостави дипломатски односи со Тајван, безсомнено дека ќе има и влијание. Или може да кажем дека не може да кажеме соработка во Обединетите нации и други меѓународни организации. Сите тие земји, некаде околу 20 земји кои имат дипломатски односи со Тајван се африкански и латиноамерикански. Сите тие се многу мали и нема меѓународна позиција. Да се игнорира една Кина е во најмала рака несериозно. Кога една Америка најде сила во 70-та година да го прифати Пекин и го тренасти на Тајван, до посетата на Никсон на Пекинг, Америка признаваше Тајван како представник на кинескиот народ и Тајван беше де факто постојана членка на Советот за безбедност, што беше меѓународен апсурд, меѓутоа нели така силата не прашува никого и тера по свое. И кога тие прифатија и направи еден такова промена, некој во нашава земја се обиде да тоа игнорира и заедно со неколку банана држави и мислам држави кои се без меѓународен респект да го игнорира кинескиот фактор и да се приклучи кон Тајван. Двата модалитета на воспоставување на соработка со Тајван беа јавно признавање што го правеа маргинални држави за пари и воспоставување на односи економски со таен договор дека оној момент кога Тајван ќе успее да добие доминантен број на држави кои го признаваат како единствената Кина и ние да го објавиме нашето и тие да си се братат во Обединетите нации и така натаму и така натаму. Ние отидовме да го правиме тоа како што го правеа маргинални држави, тоа не чинеше скапо. Посебно ме радува да вистина што овде, како што ме запознаа љубезните домаќини, а најдуваме секаде на една отвореност, на една срдечност, на едно пријателство кај луѓето, на една љубов и на една желба да соработуваат со граѓаните на Република Македонија, со бизнисот, со луѓето од приватната сфера. Така што, мене ми се чини дека тие односи започнуваат со една москавична брзина да се реализираат пред се во рамките на економската соработка. Отидовме да сториме нешто што други држави го сториат тајно, а не јавно. Најважните земји во Европската унија, па дури и соседна Словенија, имаат економски односи со Тајван, без признание, и кога ќе отидете во Тајпеј, ќе видите на плоштадот кај што е хотелот Хајат, се веат знамењата на сите држави кои имаат економски односи и економски канцелари на Тајван. Да се покануваме официјално да идете во посета. Сгрешивме што не ја предупредивме Народна Република Кина и да им објасниме дека ние не признаваме посебна држава, дека ние сметаме дека се тие по-демократски облик и по-автентичен израз на волјата на кинезите, отколку што е комунизмот од кој ние излегавме. Ние тоа не го направивме. Тргнавме боси по трње со ветување дека таа 1 милијарда ќе дојде. Дојдоа многу милијарди после тоа и од тие пари дојдоа многу, но ние не знаевме да ги искористиме. На Македонија и беше дадена уште една шанса да ги прекине дипломатските односи со Тајван. Од наша страна немаше реакција, па затоа на 9 февруари Народна Република Кина ги прекина дипломатските односи со нашата држава и ја затвори амбасадата во Скопје. Ние бевме свесни дека Кина ќе напушти Македонија, меѓутоа исто така бевме свесни, а тоа станува факт до ден денеска, дека економската размена со Кина е минорна, дека политичката соработка се разбира е куртуазна и дека ние не можеме да бидеме во видниот круг на една суперсила како што е Кина, која што има глобални преокупации. Овој потек на Македонија беше сватен како сериозно мешање во внатрешно политичките односи меѓу Кина и Тајван.
Сите договори меѓу Кина и Македонија беа прекинати. Кинеското знаме се спушти, но затоа тајванското се подигна пред хотелот Александар Палас. Знаете, интересно во тој период е што Кина ги замрзна односите со Македонија, не ги прекина. Доколку ги прекинаше, немаше да може да се ги враќа парите од кредитот за хидроцентралата Козјак, што е банално, но за нив интересно, а сето друго го суспендира, иако во сите тие 15 договори, ако добро се сеќавам, постоеше еден период од 3 до 6 месеци на најава дека се прекинува важењето на еден договор кој е ратификуван и во Македонското собрание и во Кинеското собрание. Вие се конфронтирате директно, односно Македонија се исконфронтира директно со една постојана членка на Советот за безбедност Кина, која Тајван го доживува како дел од својата територија. Со Тајван нормално првпат нашите стратешки пријатели дигнаа раменици и се чудеа што правиме. Што е идејата со оваа приказна? Да ја добиеме Кина како непријател тогаш кога имаме граница турбулентна со Косово, кога умпреде петамо и кога највеќе ни треба умпреде Босна. Will those in favor of the draft resolution contained in document S/1999/201 please raise their hand? Претходните 3-4 години можеби помалку ни требаше, колку што ни требаше во очи кризата. Токму тогаш, поради признавањето на Тајван, Кина не блокираше во Советот за безбедност и целата институција, односно операција Умпредеп заврши. Those against? Според мене Кина тоа го направи од најмалку 3 причини. Прво, да ни се освети на Република Македонија заради воспоставувањето на дипломатските односи со Тајван, бидејќи тогаш толку беа, нивниот амбасадор беше излезен од кожа, бесен, да речем, што заборави да го употребува ставното име и само навредливо ја употребуваше референцата во Обединетите нации. И второ, што е многу поважно, Кина да му помогне со повлекувањето на силите на Умпредеп, да му помогне на плановите на Милошевиќ на Косово. Од јак Умпредеп се повлечеше од Косово, тогаш Милошевиќ, кој веќе се знаеше дека спрема влез на армијата на југот од Прешево и така натаму, ќе можеше што сака да прави со населението, со граѓаните на Косово. Ако Умпредеп останеше во Македонија, можеби ќе можеше да се избегне и кризата од 2001 година, да се избегнат бројните жртви кои што ги дада двете етнички заедници и да се избегнат последиците и по мирот и стабилноста во Република Македонија и по нешто што не ни е помалку важно, а тоа е интеграцијата на Република Македонија во НАТО и во Европската заедница. Ки повикуваме почитуваните гости да се освежат со пијалоците кои што се поставени. Соработката со Тајван го донесе првиот посериозен проект. Во Бунарџик, во присуство на премиерите на Република Македонија и Република Кина Тајван, Љупчо Георгиевски и Винсент Сју, на 4 август беше поставен камен темелник на првата слободна индустријска зона во нашата татковина. Господата го подпишуваат меморандумот за соработка меѓу двете фабрики. Јас сега сум многу среќен во овој миг и верувам дека и господинот премиер Георгиевски е многу среќен што овој наш сон се оствари. Едното беше слободната зона Бунарџик, која доколку тргнеше до сега, веќе не до сега. Јас мислам дека за 3 до 4 години таму ќе работеа 20.000 работени во 96 објекти,
Проценките беа дека за 20.000 луѓе да работат во таа зона, високо софистицирана компјутерска, дека во Македонија ќе работат уште околу 80.000, од картони, пакување, амбалажа, транспорт и така натаму. Така што Скопје беше зоната замислена да биде во тој триаголник, каде што е близко пругата, каде што е близко аеродромот и каде што заради недостиг на работна снага квалификувана ќе доаѓаат луѓе да работат и од Велес, и од Куманово, и нормално од Скопје. Во тие 2 години на функционирањето на проектот Тајван, Република што директна буџетска, што индиректна помош добија од 193 милиони долари, документирани во Народната банка на Македонија или документирани во разноразни буџетски и други фирми. А ништо не добивам. Јас не можам да го видам политичкиот бенефит од таа работа. Значи да видиме барем економски да имаш. Да имаше големи инвестиции во Македонија, бунарџик, нели, панделките, лопати, така, што видите, ништо од таа работа. Значи не донесени ветувани плодови, односно не донесе ништо. Се едно сегашна процена неколку 200-300 милиони евра кои се поделија меѓу партиските пријатели и толку. Тоа отприлике ништо. Државата мораше тие кредити да ги враќа. Неколку процеси се возат до ден денеска околу тоа. Но тука никаков аер посебен државата не виде. Никаква значајна операција не видовме. А цената која плативме беше страшна. Изгледа нациите и државите учат преку, за жал, своите грешки највеќе, не потужи грешки. За жал, тој проект Тајван нош беше дочекан од СДС, но морам да кажам и заради фактот што нашиот коалиционен партнер ВМРО-ДПМН реши да има свој председателски кандидат. Во 1999 година еден добар период и во владата нашиот коалиционен партнер проектот Тајван го кочеше. Тоа беше политика на нашиот партнер Демократска алтернатива, која и пред да влеземе во коалиција ни навести дека тој чин сака да го направи и ние го преземавме тоа како обврска, како пакетот на коалицијата. Значи, проектот Тајван беше економски проект. Проектот Тајван не беше ниту про-тајвански, ниту антикинески. Тој беше пред се про-македонски. До ден денеска тајната на опстанокот на Македонија и на незината афирмација пошироко во меѓународната заедница, вклучувајќи тука и незината стабилност на Балканот, зависат од економскиот развој. Кој не го разбира тоа, може да зборува колку сака за Тајван, но ќе ја носи еден ден одговорноста пред идните генерации за тоа во каква состојба и се остава Македонија на тие што доаѓаат. На 22 февруари во Софија, премиерите на Бугарија и Македонија, Иван Костов и Љупчо Георгиевски, потпишаа заедничка декларација за надминување на јазичниот спор. Со овој договор се прецизираа идните договори меѓу двете држави да се потпишуваат на официјалните јазици, на бугарски јазик согласно Уставот на Бугарија и на македонски јазик согласно Уставот на Македонија. Ете, ние кога дојдовме до една затешена ситуација, 9 години Бугарија беше првата држава која ја признава Македонија, 9 години немавме потпишено ни еден договор заради така наречениот јазичен спор. Нашите две држави навистина заслужуваат една нормализација, а сметаме дека неоправдано е ова неколкугодишно отсуство на непотпишување на основните економски закони. Повторно ние бевме свесни дека треба да настапи прагмата. Вие сакате или не сакате, вие морате да комуницирате со таа држава. Трето, ние поминуваме низ перманентни блокади. Де со Грција, де со Србија, таа држава коректно се однесува према нас цело време и ни дава вентил за економско живење. Чисто заради целата промена и за стабилноста на Македонија како нов стратешки фактор,
беше значено да се потпишат тие договори. И сметам дека тука се направи една компромисна формулација која гледам денеска максимално има пофалби и гледам во тие научни кругови, дури се многу често цитира во разни докторски дисертации на решавање на проблеми. И сметам дека тоа беше едно соломонско решение кое денеска гледате никој не му представува проблем. Се подпишуваат договори меѓу Македонија и Бугарија, стотици на сите разни нивоа. Вие гледате документи македонски, бугарски и сето тоа е на рамноправна основа. Едноставно тоа покажува како некој проблем кој до вчера сте го сметале многу важен и многу суштински, во одреден момент кога се решава тој станува беззначен и вие заборавате дека бил проблем некогаш. Србија не чекаше многу за да ја искористи состојбата на границата со Македонија, која настана после заминувањето на Умпредеп. На 17 март, во реонот на караулата Гошинце, 7 припадници на војската на Југославија влегоа на територијата на Република Македонија. Тие навлегоа околу 400 метри во територијата на нашата земја и започнаа да копаат ров. Нашата армија реагираше и истите се повлекоа. Истиот ден, во реонот на Кодра Фура, тројца припадници на пограничната патрола на армијата на Република Македонија од караулата Гошинце беа повредени од противпешадиска нагазна мина. Присуството на нагазни мини покрај воен објект отвори сомневање во безбедноста на пограничниот регион. Најголемиот безбедносен инцидент се случи на 8 април во вооружена престрелка на Горно Блаце од непозната терористичка банда. Беше убиен Благојча Крстановски, професионален војник, чувар на македонската граница. По сите овие немили настани, а особено по тешките гранични инциденти кај скопските села Малино и Танушевци и кај селото Јажинце, што се случија на 5 и 7 јуни, нашата држава упати протестна нота до Југославија. Таа пролет, србите си имаа голема мака. На 24 март започна НАТО интервенцијата врз соседна Србија со авионски напади и бомбардирање на српските воени сили. И покрај многуте предупредувања на Милошевиќ во изминатите години за одстапување од неговата политика на Косово, сепак тој не попушти. Напаѓани беа воени објекти, но и големи фабрики, мостови, патишта, пруги и по некоја амбасада. Настрада училишта, домови, болници. Бројот на колатералните жртви се зголемуваше секој ден. Штетата која и беше нанесена на Србија е огромна. Таквата агресија создаде поголем отпор кај српскиот народ, кој целосно се обедини околу нападите на НАТО. И во Македонија не изостана поддршката кон србите. година може би една од најкритичните години во развојот на Република Македонија, бидејќи тогаш многу малку фалеше Македонија да биде инволвирана. Бидејќи Србија притискаше преку своите структури овде, воено-безбедносни структури, преку одредени медиуми, преку одредени политички партии, се обидува Македонија да се стави на страната на Србија. Молим вас, синоќ е група граѓана натерала 8 транспортера да се повуку sa границе према Југославија. Така! Ми ćemo ih isterati i nećemo davati našu decu da ginu za drugoga. Tako je! Ako žele Albance da podrže, neka idu u Albaniju. Ovo je pravoslavna zemlja i pravoslavna će da ostane. Tako je! Од друга страна, албанскиот фактор настојуваше албанците директно да се вклучат во војната, во помошта на паравојните формации на УЧК во Косово.
Сето тоа многу ја осложнува состојбата, започнаа протести во државата кои што беа поддржувани антинато протести од страна на СДСМ. Što im kamenujemo ambasadu, a oni bacaju bombe na nas! Da imena majka da upičkane imena! Isterat ćemo ih sve do jednog! Имавме обид за влегување во амбасадата, па беше запалена пријавницата пред амбасадата, значи имавме напад на денот кога започна нападите на Србија со авионите на НАТО. Toga narod, srce velje, zidovi, sinova, živi, živi, duh slovenski, živjeti Šegova, zavrteni Имавме многу состојби кои што силно влијае врз вкупната стабилност во државата, но морам слободно и се гордеам со тоа што тогаш сепак успеавме како држава да одржиме стабилноста и се да функционира нормално. Косово гореше. Граѓаните најпрво настанаа без својот мир, а подоцна почнаа да ги губат и своите домови. Некои протерани, некои приморани, но сите заедно исплашени, жителите на Косово почнуваат да бегаат од своите домови и да преминуваат на македонска територија. Тука добиваат статус на бегалци. Па една од најкритичните години во период на целосно независна Република Македонија до денес, нели така, е тачно 1999 година, сврзано со настаните на Косово. Ние незаслужено бевме вовлечени во воен конфликт, откако покажевме перформанси на кои може да ни завидат многу поголеми и побогати држави од нашата. Најголемиот испит која Македонија го имаше беше проблемот на бегалците. И мислам дека ниту меѓународната заедница, ниту Македонија, никој не подготви и никој не ни кажа аларм дека ќе има тој проблем. Таа криза почна спонтано, почна да доаѓаат прво со коли, 1000, 2000, 10.000 и одеднаш потекаа река на бегалци према Република Македонија. Македонија мораше да ги прими заради тоа што како членка на Обединетите нации е обврзана да прима бегалци. И дојдовме во една мислам ќорсока, рекордот беше 360.000 бегалци или процентуално тоа се 18% од купното население. Ние имаме состојба кога дојде до промена на демографската структура на населението во Република Македонија, че бидејќи ние на 2 милиона примивме 400.386.000 бегалци во нашата земја, кои што без разлика на сите, да речам, проценки дека тие можеа да се држат под контрола, тоа е привидна работа, значи тоа може да се држи под контрола во одреден период, меѓутоа тоа на долга патека не може да биде. Јас тоа прашање многу пати сум го отворил со некои мои колеги од западноевропските земји. И сум ги прашал дали ќе доживее вашата земја некакви потреси, дестабилизација, ако во рек од 3, 4, 5 дена ви се зголеми населението за 20%. Сите, без исклучок, одговорија дека тоа ќе биде многу сериозен фактор на дестабилизација на земји, кои што се економски толку моќни, кои што се одлежени држави со 200-300 годишни традиции. Тоа за една Америка, која има околу 300 и неколку милиони жители, 15% се 45 милиони луѓе.
За една Франција, Британија, Италија, кои имат околу 60 милиони луѓе, тоа се 9 милиони луѓе. За една Германија која има 80 милиони, тоа значи 12 милиони луѓе. Која од тие држави може да издржи таков прилив на бегалци? Ниту една, разбирате. Меѓутоа има една загонетка зошто во тој период целиот бегалски бран беше насочен кон Македонија. Значи не отиде кон Албанија, што беше најприродно, да речеме, еден дел доди во Албанија, и природно беше и другите земји од соседството, па вклучувајќи и пошироко од Европската унија, нели, да ги прифатат бегалците. Самата криза на рефуџисти, како ги нарекува, е тенденција да се дестабилизира Македонија. И тога не можев да сватам дека тоа беше увертира пред увезена агресија од туѓа територија со помош на меѓународна заедница против Македонија, што се случуваше во почетокот на 2001 година. Големи потенцијали ангажиравме да ги одржиме сите тие кампови во една состојба, да бидат безбедни бегалците. Од друга страна, екстремистите подготвува и во камповите и секаде кели или организации, паравојни структури кои што требаше да ги нападнат военно-безбедносните сили во државата, државните институции, да направат состојба иста како во Косово и тогаш да се прелие кризата и во Македонија и на тој начин да се остварат идеите за голема Албанија, Македонија, Косово, дел од Македонија со Косово да се припои кон Албанија. Според тоа бегалската криза за нас е едно огромно искушение. Најголем дел од тие луѓе беа бегалци, но 1% со нив имаше и од разузнавачките служби, и од тајните служби. Тука имаше веројатно представници од овие организации кои што беа по Босна, по Косово, муџахедини и други. Така да, во принцип, може би, тоа беше и почетокот на создавањето на состојба за избавнување на тој меѓуетнички конфликт во Република Македонија. Сепак, меѓународната заедница, како воопшто да не беше заинтересирана за оваа состојба, што ја погоди нашата земја. Македонија сепак ги прифати тие луѓе, направи максимални напори, меѓутоа доживеа една осуда меѓународна, незаслужена повторно, бидејќи никој не сакаше да свати суштината на тој проблем. Слушам на CNN дека стално кружи една, да не кажам за мене, и увредлива констатација дека ова е срам за Македонија. Ова е срам за меѓународната заедница. Никој од вас не прашува кои се проблемите на оваа влада и на оваа држава. Многу убаво вие следите оддалеку од Шведска, ги следите настаните. Јас ќе ви предложам нешто конкретно. I will give you a concrete proposal. Пратете 100 авиони на Скопскиот аеродром. Send 100 airplanes at the Skopje airport. И пренесете ги во Стокхолм. And transport the refugees to Stockholm. И се сеќавате, тогаш ние направивме голем притисок на меѓународната заедница да бидат преземани бегалци и према странство. И мислам дека тој процес исто така неколку десетини илјади ги однесе со тие авионски летови према странските држави. Тоа беше повеќе, како да кажам, за нас морална подршка која што беше конкретна. Камповите и меѓународното земање на бегалци, мислам дека беа тие вентили и целата таа ситуација беше цело време опасна. Беше опасна, беше критична. Македонија тука положи еден голем испит, прво за внатрешната издржливост, а и второ заради низината позиција према конструктивен партнер на НАТО. Независно од тоа што имаш одредени забелешки, кои што се однесуваа на тоа зошто не биле обезбедени тениски игралишта, например за дел од бегалците и така натаму, можам само да кажам дека Македонија, кога би имала поголеми финансиски можности,
не представуваше никаков проблем на бегалците да им овозможи и такви потрепштини. Македонија во таа криза претрпе економска штета од $600 милиони директни и индиректни загуби. Поради кризата беа блокирани пристапите до северните пазари. Размената со Србија беше одеднаш пресечена, така што целиот увоз и извоз беше блокиран. Кревкото стопанство од Македонија, кое што току почна да заживува, со исчекување следеше таа состојба. Сепак, и кај останатиот дел од македонскиот народ, се појави страф во врска со штедните влогови во банките. Народот, гледајќи ги сликите на огромниот број на бегалци тука во близина на Скопје, првата реакција му беше да си ги повлекува депозитите од банките и беше почеток на блага паника. Не беа проблем парите. Бидејќи во тоа време девизните депозити од населението, банките ги чуваа речи 100% во странски банки, во првокласни банки, во Австрија, Швајцарија, во Германија. Беше проблемот да се донесат тие пари во Република Македонија, а главниот проблем беше што Скопскиот аеродром беше затворен заради бомбардирањето на НАТО на СР Југославија. И тогаш решивме преку Солунското пристаниште, преку Солунскиот аеродром да ги донесеме парите, меѓутоа се плашев да не нешто грците направат сега, да доволно еден ден, два да ти го забават, да испитуваат што е транспортот и да настане банкрот на целиот банкарски систем. И тоа се обратив до гувернерот на Централната банка на Атина, со кого поодамна лично се знаевме, му ја објаснив ситуацијата и тој ми рече: јас ќе обезбедам од аеродромот до граница безбеден и сигурен транспорт на парите, да не се грижиш. И авионот со, нема да ви кажам колку, али стотици милиони марки, тогашни многу стотици милиони марки, полн авион, слета на аеродромот во Солун. Специјалното возило од Народна банка, што е за транспорт на пари, беше веќе тамо. Се префрлија парите и почна транспортот. Во тие 5-6 сати додека патуваше, тогаш имав повеќе коса, али мене потполно ми побеле косата, затоа што можеше се да се случи. Кризата со бегалците се случуваше се до престанокот на НАТО нападите врз Србија, кои завршија во јуни истата година. Милошевиќ потпиша повлекување на неговите војски од Косово. Бегалците се вратија дома. Наспроти сомнежите дека можеби ќе се случи албанизација на Македонија или такви стравови, тие луѓе всушност до еден се вратија. Останаа некои роми од Косово, околу 700 души до пред некоја година, кои од други причини останаа поради страв да се вратат тамо. Но ова друго све се регулира. Знаете, мене ми е многу понекогаш тешко кога се зборува за сите тие предности на Македонија во НАТО интеграцијата или евроатлантската интеграција. Учеството на Македонија во таа криза 99 година многу малку се спомнува и сметам дека Македонија треба да влече многу бенефиции, затоа што навистина Македонија тогаш беше една колатерална штета на целата таа ситуација, на целата таа криза и на крајот сметам дека добро се заврши за Македонија, успешно се справивме со таа криза, дури во втората фаза успеавме дури и економски бенефиции да извлечеме од целата таа криза. Мене многу години подоцна ми се даде прилика како член на парламентот на НАТО преку политичкиот комитет да отидам во инспекцијска посета на Соединетите Американски држави. Тоа е систем на функционирање на парламентарното собрание на НАТО. И тоа беше после Катриона и трагедијата на Нью Орленз. И ги прашав, добро, како е можно држава со вашиот капацитет, со вашата армија, со вашата логистика, со вашата технологија, да не можете месец и кусур дена да дојдете до 2-3 илјади луѓе заробени на стадионот, да им дадете вода да пијат, да не умираат од заразни болести, од жед и од глад, кога ние, бедна држава на 2 милиона народ, успеавме да удомиме 300.000, никој да не умре од глад, никој да не умре од дезинтерија, никој да не умре од дехидратација. И како што ги примивме,
така да ги вратиме никому да не му фали влакно од глава. Тоа е Македонија. На 22 јуни, американскиот председател Бил Клинтон ја посети Македонија. Сакам да искажам изморедната чест и задоволство што имаме денес да бидам домакин на председателот на Соединетите американски држави, господин Бил Клинтон. Би сакал да му се заблагодарам за личниот принос и за се она што председателот Клинтон стори за Република Македонија, поддржувајќи ја нејзината независност и безбедност, но особено сега во текот на косовската криза, која би сакал да верувам ќе оставиме зад нас. Ние во Република Македонија ја очекуваме американската поддршка во забрзувањето на демократските процеси во целиот регион и интегрирањето во НАТО, а со тоа и во Европската унија. I thank the President for his statement and would like to reply by saying that I came here for two reasons. First, I want to thank the leaders and the people of Macedonia for helping a just cause to prevail in Kosovo, for giving shelter and hope to the Kosovar refugees, and for welcoming our NATO troops who came here to help those refugees. NATO could not have achieved its mission without you. The people of Kosovo would not be going home to security and autonomy without you. I came here, as much as anything else, to say thank you. Америка ја поддржува Македонија на нејзиниот пат кон евроинтеграциите и економски ја помага. Во 1999 година, вкупната американска помош за Македонија е 3 пати поголема од 1998, а тоа е околу 100 милиони долари парична вредност на различни производи. На Скопскиот джез фестивал настапува Херби Хенкок, жива легенда на светскиот джез. Македонија ја продолжува својата пракса да биде во тек со главните настани од светската джез сцена. Таа 1999 година ја одбележаа и многу други настани. Во јануари и февруари полициските сили започнаа голема акција за откривање и уништување на опојни дроги. Така, на 12 февруари, во високата печка на ХЕК Југохром во Јагуновце, за прв пат во нашата држава беше уништено поголемо количество запленета дрога. Со основањето на Воената академија, генерал Михајло Апостолски, Република Македонија започна да школува офицерски кадри за армијата. На 29 јули беа произведени во офицерски чин питомците од првата генерација. На 28 август животот го загуби Радован Стојковски, министер без ресор во владата на Македонија. Во сообраќајна несреќа, предизвикана поради невнимание и непочитување на сообраќајните прописи од страна на возачот на меѓународните сили, дојде до директен судир на автопатот Скопје-Велес со неповратни последици. Во знак на почит кон светото дело на мајка Тереза, пред домот на армијата во Скопје, на 5 септември беше откриен споменик на големата хуманистка, добитник на Нобелова награда за мир во 1979 година. Таа, 99 година, митрополитот Брегалнички, господин Стефан, на 9 октомври во Охрид беше избран за поглавар на Македонската православна црква. Новиот прв духовник на македонците е представник на помладата генерација високо школувани свештени лица.
Процедурата за негово устоличување започна по смртта на неговото блаженство, архиепископ Охридски и Македонски, господин Михаил, несудениот прв председател на самостојна и суверена Република Македонија. Истата година ја разбудивме свеста за домашните производи. Во таа година се случи првата посериозна медиумска јавна кампања. Тоа беше кампањата Купувајте домашни производи, која што не само што беше прва, туку би рекол и беше најприфатена од граѓаните, од сите кампањи што пред или потоа се случиле, и беше на некој начин многу дискутирана и си даде едно свое влијание помеѓу граѓаните. Значи, ако некоја кампања имаше навистина сериозен импакт, сериозно влијание врз народот, врз граѓаните, тоа беше таа. Истражувањата покажаа дека купувањето на домашни производи порасна за 20%, туку и подосна за долги години, на долг рок, остана во главите како во чип внесено она кое што беше главната порака во таа кампања, а тоа беше секогаш кога е тоа можно, кога цената е приближна и кога квалитетот е приближен, да се одбере домашниот производ. Because it's good. Always been. Made in Macedonia. Киро Глигоров оди во пензија. 19 ноември е неговиот последен работен ден како шеф на државата. Глигоров, со искуството кое го имаше, ја водеше земјата на еден начин кој не ги доведе во прашање клучните интереси на оваа држава и на овој народ. Ние веќе имаме самостојна држава и треба да имаме малку повеќе самосвест и самопочит, а и верба во овој народ, како што самиот тој има верба во себе. Некои ќе критикуваат што беше дозволено Југословенската народна армија ја напушти Република Македонија, носејќи се со себе. Беше однесена опрема која беше сигурно повеќе милиарди долари. Меѓутоа, ако другата опција беше војна, секој ќе се сложи дека поарно све да земат, отколку се да разрушат. Република Македонија не учествуваше во ниту една војна. Успеа да зачува внатрешна стабилност. Започна со спроведување на реформите, активно учествува во партнерството за мир, а поради противењето на Република Грција во однос на нашето име, задоцни со склучувањето на спогодбата за трговија со Европската Унија, што е прв чекор за уредување на односите со Унијата. И морам да кажам дека имаше прилика некој председателе, мислам дека треба поинаку, но сам плаце по, да речем, агресивно или по одбивно да реагираме на некои понуди, акции на мировниот фактор, но се насмере, че се согласуваме, се уште не е време. За крај, со гордост можам да кажам дека својот завет јас го исполнив или се обидов да го исполнив. Затоа на сите и благодарам за вниманието. Откако ги добија парламентарните избори минатата 1998 година, ВМРО ДПМНЕ беше во голем подем. Нивниот председателски кандидат беше представен на конвенцијата на партијата. Борис Трајковски беше избран во конкуренција со Никола Клюсев. Овој пат имаме пред нас председателски избори, предизвик во кој ние како победничка партија од минатите избори немаме право да се тешиме и да велиме дека важно е само да се учествува, затоа што со тоа може да се тешат другите,
За ВМРО ДПМН има само една и единствена цел и една единствена задача. Таму кај што ние учествуваме, мораме и да победиме. Кога дискутиравме ние на Централниот комитет на ВМРО ДПМН дали да имаме наш кандидат, мојот став како председател беше не. Мојот став беше или да се подружи коалициониот партнер Васил Тупурковски, или едноставно вака малку понастрана да бидеме од целата таа председателска кампања. Централниот комитет ме надгласа тогаш и отидовме нели на свој кандидат. Тогаш се знаеше релативно дека тоа ќе биде Борис Трајковски. Како што ви ветив, ќе му служам на народот, ќе служам за доброто на мојата татковина, да направам се за нашите и вашите деца. Тие се нашата иднина. Ќе работам за модерна и просперитетна Македонија. За Македонија со нови визии и нови успеси, за Македонија во семејството на Европа. Тоа беше практично почеток на крајот на тогашното ВМРО ДПМН, затоа што самиот факт што ние исфрливме наш председателски кандидат зборуваше дека имаме силен рейтинг. Меѓутоа самите председателски избори беа за жал доста штетни за ВМРО ДПМН. После резултатот од првиот изборен круг, кога Борис Трајковски губеше катастрофално од Тито Петковски, за да го спашиме достоинството на ВМРО, ние моравме да ги употребиме оние непринципилни методи од пуштање на многу пари во целата таа изборна кампања, од непринципилни притисоци. Очекувам дека ова ќе бидат фер и правични избори, каде што навистина демократијата уште еднаш ќе покаже дека има место во Република Македонија. Тоа беше најелементарна кражба. Бидејќи знаете, не може салто мортале да се случи. Во првиот круг јас водев 128.130.000 гласа. Веднаш да се случи пресврт кај бирачкото тело за 2 недели. Тоа не е можно. Исто можем да кажем дека нашиот коалиционен партнер ДПА посебно се изложи затоа што, ако се сеќавате, тогаш сите, 330.000 албански гласачи гласаа само за Борис Трајковски. Дури еден од председателските кандидати на албанците кажа дека е ова најобична кражба, дека излезеноста беше 102% во стилот на Амди Бајрам. А еден политичар од албанскиот блок Насер Зибери во тоа време тврдеше дека повеќе од 30% албанци не излегува на изборите. Од кај се случија да 102% да излезат или 100%? И практично од тука тргна возот на ВМРО ДПМН назад. Луѓето не доживеа како малку насилници, некои кои им го наметнавме на сила како председател. И мислам дека веќе сосема се прекрши јавното мнение, се прекрши медиумите и целиот процес тргна против тогашната структура на ВМРО ДПМН. На 5 декември во 24 изборни единици се одржа прегласувањето во вториот круг од председателските избори. Македонија го доби Борис Трајковски за нов председател. На самата инаугурација, претеничката група на СДСМ не присуствуваше, со образложение дека новоизбраниот председател за нив представува обичен граѓанин. Изјавувам дека функцијата председател на Република Македонија ќе вршам совесно и одговорно, ќе ја вршам совесно и одговорно, ќе го почитувам уставот и законите, ќе го почитувам уставот и законите и ќе го штитам суверенитетот, територијалниот интегритет и независноста на Република Македонија. Територијалниот суверенитет, интегритет и независноста на Република Македонија. Го молам председателот на Република Македонија, господин Борис Трајковски, да го потпише текстот на свечената изјава. Добро, јас бев поблиску до институцијата председател на држава, затоа што му бев советник на покојниот председател Борис Трајковски. И мислам дека се работеше за една нова личност со така нов пристап, со нова филозофија кон решавање на проблемите, со помлада енергија и поинаква визија за решавање на многу важни прашања. Ветувам дека како председател на сите граѓани, без оглед на етничката, верската
и партиска припадност, ќе работам заедно со вас, а се со цел Македонија во новиот милениум да стане стабилна и просперитетна европска држава. Председателот Трајковски секој пат градеше односи на разбирање, односи на меѓусебно почитување со сите луѓе со кои што имаше официјални или неофицијални контакти. Неопходно е сите ние заедно, без оглед на партијската припадност, заеднички да се здружиме за добробитот на Македонија и незините граѓани. Борис Трајковски, кој им беше пријател, независно што беше од опозицијата тогашна, се покажа како председател кој ја га надмина прогнозите за неговиот формат. Од почеток кои беа многу скромни, дури навредливи код него. Неговата позиција ја детерминираа две вертикали, една силна морална вертикала внатре, која го одржуваше да не биде корумпиран или да не потпадне под морално корумпиран, мисля да не потпадне под тој предизвик на власта. И вториот пилар беше меѓународните врски кои на Македонија навистина им помогнаа преку него. Почитувани граѓани на Република Македонија, ветувам дека ќе ја поведам Република Македонија во следниот милениум како мирна, демократска и просперитетна држава. И ја подавам мојата рака во знак на пријателство на сите кои ќе ми се придружат кон оваа благородна кауза. Ќе покажам и докажам дека никој од сегашното државно раководство нема, нити пак има намера да ја дели, распродава, федерализира или на било кој начин да ја прекројува нашата држава. Не влезе во некои плитки концепции, необмислености на неговиот тогашен партиски лидер. Таа нова политика беше првенствено во самата нејзина фамилија, значи во рамките на ВМРО ДПМН. Беше оспорена, дури и нападната на драматичен начин, на најпосреден начин. И мислам дека беше тоа среќен момент за Република Македонија. Неговото оттргнување од политичкото покровителство на неговиот ментор, врз основа на кој тој беше избран. Нема да дозволам етничка омраза, шовинизам и нетолеранција да ја подкопат стабилноста на државата. Етничката разновидост представува богатство, чие зачувување, негување и развивање треба да биде стратешка и константна определба за Република Македонија. Кога нема да предвидам дека ќе израсне во таков формат на политичар, меѓутоа по некој пат времињата си бараат своји луѓе и времињата и тешкотиите ги создаваат карактерите или ги ставаат на искушение карактерите и оние кои ги имаат се покажуваат, другите исчезнуваат или се кријат негде. Тоа беше голема среќа за Македонија во тој период да го има Борис и тој својата улога историска ја заслужи и обележи. Затоа, почитувани граѓани, ајде да изградиме Македонија како држава во која незините граѓани ќе можат да го реализираат целиот свој потенцијал. Во векот што изминува остваривме голем прогрес. И пред нас е голем просперитет, кој може да го направат само луѓе со големо срце и дух. Сакам да го повикам она најдоброто во нас, во вашите срца денес, заедно да го започнеме новиот век и новиот милениум. Господ да ве благослови, Господ да ја благослови Македонија. Благодарам. Каква е вашата порака до новиот председател? Мојата порака, па еве тие основни наши определби кои се по однос на дворешната и натрешната политика да ги следи.